ta se od 25. Prolet, prolet se se budi. Синоњаво. Синоводјаме. Када ако не убогомила? Фаќа ме. Нема то ни одене, а порано со тоца го возев, па као се, а, многу снег има на високото, ние сте на ниското, ке ше има помалце. Ја имам нов бейс лејер. Одиме по патот за Стровија, и после ке се симнеме, па Стровија, Прилепско. И кога ќе стасаме на највисоката точка, ќе се пуштиме земјано. Ќе се спуштиме земјано на кај Богомила. Кај овците, пролет. Овци ни кажаа дека нема ловци. Ветер дува, не знам звукот како ќе излезе. Плюс 40 минути. Аха. Сега за сега толку, да нема нешто Аница да зове мајката. Имам нов пејстер. Шубав е. Ајде, мамица, која беше песната? Плюс. О, Шанзелизе. Ла, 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 ла. О, Шанзелизе. Тарарарара. Тарарарарара. Што бега. Ајде, еве го. Еве го тој со ночарите. Како го вика Андреј? Сеја. Се спрема. Еве го Андрејко. Како со точак ќе возите? Ваму сеја се спремаме со точак. Значи, асфалче прва лига. Порано беше офрод. Полубо беше. Не. За надолу е полубо. Ама, спремни сте. Така ли, Андреј? Да. Маунт байкинг, Азот. Пролет. Ја две кабавчиња крајски ќе јавам, вие имате три. Се гледаше пулво. Добро, добро.
на Андрей връвцата му се отвърза и си прави простор да я вързе, ама до тогаш. О, панов мишка! Снег до коленици. Како си поминавте? Много яко. Много яко. Си поминавме топ. Имаше снег, че газене, некои беше са ниски чевли, некои беше са високи. Тие шугаа са ниски, си ги суша цяло нозите и чарапите. Тие шугаа високи, возат кола.